Штипското комунално предпријатие ИСАР врши мијење и дезинфекција на контейнерите на цела територија на Општина Штип. Целта на оваа пролетна акција е да се преземат превентивни мерки за одржување на хигиената во градот. Ние започнавме вчера од населбата Автокоманда, денес продолжуваме во населбата 8 ноември, ќе продолжиме во Бабите, ќе продолжиме во Сењакот, ќе продолжиме во Пребек, ќе продолжиме во Централното градско подрачје, во сите региони кои што ги има Општина Штип. И комплетно ќе бидат исчистени подовите од ѓубре до најмала книжка, а исто така со самото тоа веднаш после ќе пристапиме кон дезинфекција на самите контейнери, ова е пролетна дезинфекција. А на оваа акција и предходеше детално расчистување на џебовите и на платоата каде што ни се лоцирани контейнерите. Акцијата се врши координирано, значи во почетокот се врши празнење поединечно на секој контейнер, а потоа миење и на крај дезинфекција со прскање на специјално дезинфекциону средство. Акцијата ќе продолжи во наредните денови во сите населби кои ги има Општина Штип.